Филипче турка со главата во зид. Рейтингот на СДСМ е катастрофален, а одговорност за тоа нема, алармираат поранешни истакнати партиски функционери. Според нив партијата наместо да се обединува, се затвора во себе, ги оттурнува искусните кадри и се подлабоко тоне во внатрешни поделби. Поранешниот градоначалник на Скопје Петар Шилигов продолжува јавно да критикува и тврди дека и други социјалдемократи биле сериозно загрижени за состојбите и несоодветното водење на СДСМ. Тој во интервју за неделникот Фокус вели дека од обичното членство до актуелни председатели на општинските организации, поставени токму од ова партиско раководство, оценувале дека работата не ја бива. Не можеме ние, председателот Филипче, да го принудиме да поднесе оставка. Ама ако ги имате овие резултати, ако ги имате последните анкети, ако го имате рейтингот на председателот на партијата, кој е катастрофален. Но упорно да тврдиш дека ти си вистинското решение, а никој друг не чини, знаете, на човек со сила му се зема, ама не му се дава вклучително и памет. Остра реакција дојде и од Софија Куновска, поранешна пратеничка и председателка на градската организација на СДСМ во Скопје. И таа критички ја оцени работата на актуелното раководство на опозицијската партија, конкретно сврнувајќи се на последната собраниска седница за пратенички прашања. Секојдневно се прашувам, можно ли ова раководство уште подолу и подолу да го тоне Социјалдемократскиот сојуз на Македонија? За жал, уште и уште имало. Во претходниот период, раководството на Бихачка влезе во отворена војна со повеќе на своји поранешни членови. Последно кавга имаше со актуелниот градоначалник на Крива Паланка од своите редови Сашко Митовски, кој даде поддршка за актуелниот рудник за Антимон Крстов дол. Исклучени беа и повеќе членови како Шилегов, Јован Деспотовски и Радослав Трошановски, советник од општина Карпаш, кои јавно критикуваа, а Филипче ги исклучи со обвинување за соработка со ВМРО ДПМН.